Добре дојдовте во темата на неделата на Слободна Европа. Во следниве минути, преку нашиот видео избор, ви го презентираме и светот на Македонија. Околу 170 светски лидери на годинашната сесија на Генералното собрание на Обединетите нации ја одбележуваат и 70 годишнината на оваа организација. Овој пат со така наречени цели за одржлив развој, наследник на познатите милениумски развојни цели. Дали за овие 7 декади светската организација созреа или остаре? Повеќето посматрачи велат дека никогаш не ни може да се одговори на прашањето дали изминативе 70 години беа успешни или не за организацијата на Обединетите нации. Според нив станува збор за многу мисии, акции, состаноци и самети чи успех, односно неуспех, би требало да се оценува посебно, затоа што и станува збор за различни и прашања и проблеми. Сепак, Обединетите нации, како што велат, не би требало да бидат оценети негативно за одржувањето на светот во релативен мир. Делумно поради мировните иницијативи и резолуции, многу од конфликтите, ако не завршиле со интервенција на Советот за безбедност, тогаш барем не се разгореле. Критичарите од друга страна велат дека токму тоа доведува до така наречени замрзнати конфликти, кои црпат многу пари и напори за мировни и други мисии. Според делот посматрачите, еден од успесите на Обединетите нации се и трибуналите за воени злосторства на кои се судат диктаторите за извршените недела. Голема, ако не и клучна улога, светската организација има и при разоружувањето. Имено како никогаш порано во историјата, некои земји доброволно се откажа од оружјето. Јужна Африка го стори тоа по падот на апартхејдот, а Казахстан кога се распадна Советскиот сојуз. Голем дел од земјите се обврза да им стават крај на програмите за развој на нуклеарното оружје и дозволија инспекција од страна на Меѓународната агенција за атомска енергија. Светот е место кое не е поднеднакво добро за сите и голем дел од луѓето живеат во сиромаштија и глад. Сепак, благодарение на програмите за помош развиени од Обединетите нации, бројот на оние што умираат е во опаѓање. Можеби тука не се исцрпува списокот на успесите на Обединетите нации во текот на изминативе 70 години, но тоа истото може да се каже и за неуспесите на оваа организација. Меѓу најголемите секако е геноцидот во Руанда. Обединетите нации имаа мисија за помош таму во 1994 година, која знаеше за геноцидот, но мировниците не успеа да ги спречат мнозинските хути да убијат скоро милион припадници на племето Туци. Тоа се случи и во Сребреница, енклава на босанските муслимани под заштита на Обединетите нации, каде што силите на босанските Срби убија над 8000 муслимански мажи и момчиња. Обединетите нации не беа поштедени ни од големи скандали, не само во трошењето на парите. Мировните сили беа обвинети за плаќање жени и девојчиња за сексуални услуги во Конго во почетокот на 2005 година. Слични обвинувања се појавија и во други земји, почнувајќи од Босна и Херцеговина до Хаити. Исто така, големи суми пари беа канализирани во приватни џепови преку програмата која требаше да му помогне на Ирак да се справи со последиците од меѓународните санкции. Во така наречената програма «Нафта за храна», продажбата на ирачка нафта одеше токму преку Обединетите нации. Тоа стана најголем финансиски скандал во историјата на светската организација. Сега таа се наоѓа пред големи долг список на цели и предизвици нотирани во агендата за одржлив развој, што треба да бидат постигнати во наредните 15 години. Станува збор за 169 цели на развој, или како што велат критичарите, по се изгледа дека оние што го подготвувале документот, таму запишале се што им паднало на памет. Предходниот план, познат како милениумски развојни цели, имаше само 18 работи кои требаше да бидат постигнати, како на пример намалување на сиромаштијата, подобра едукација на децата, подобар пристап до водата за пиење. Критичарите велат дека токму многубројноста на целите представува проблем при изборот кој ќе биде приоритетен со оглед на лимитирани финансиски извори. Да биде уште полошо, само собирањето податоци во врска со 169 ветување би можело да потрае неколку бесполезно загубени години. Познавачите на состојбите се плашат дека ќе се случи веќе во обичаеното, односно дека ден по завршувањето на конференцијата на Обединетите нации, лидерите ќе се вратат дома и ќе сватат дека не може да работат истовремено на сите развојни цели. Сепак, како што велат, 70 годишнината на Обединетите нации повеќе е време за реафирмација на визијата, тие да бидат универзална надеж за подобар свет. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видео избор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Секое членство на една држава во Обединетите нации е успех.
Во овие 22 години Македонија успеа максимално да го искористи тоа. Така и ќе биде со спорот со Грција околу името поради кој влеговме во Обединетите нации со привремената референца. Ова го вели екс-дипломатот Благој Зашов за македонското членство во Светската организација. Господине Зашов, од денешна дистанца, дали нашето членство во Обединетите нации е успешно и каква е перспективата на решението за името? Веднаш можам да кажам дека секое членство во Обединетите нации е за една држава успешно. И затоа мислам од денешна перспектива дека се направи еден голем чекор напред, кога се прифати нашето членство без разлика тоа што не беше под уставното име. Кога се враќаме назад и размислуваме за овие 22 години што е Македонија, што постигнала Македонија и дали тоа членство е било успешно, можам да кажам дека на вистина ние постигнавме она што максимално што можеше да се постигне. Проблемот со името што се појави тогаш и поради кое и не бевме примени со Република Македонија, за жалост станува и до ден денешен. Меѓутоа, Обединетите нации се светска организација во која и тоа ќе се реши. И мислам дека, за жал, имајќи противник, така да речем во наводници, кој е премногу етаблиран во сите меѓународни организации, не дозволува да одиме напред. Меѓутоа, напорите на политичарите, вклучително и на светските политичари, и се разбира и на господинот Нимиц, ќе вродат со плод со тоа што треба трпение, без оглед на тоа што тоа беше многу долго. И една од работите што Обединетите нации ја обезбедија за Македонија во тоа време е и испраќањето на трупи во Умпредеп на нашата граница. Дали мисијата на Умпредеп сметате дека беше успешна? Ја мислам дека беше сосема успешна, за жал таа беше прекината, пак заради наша грешка. Вие се сеќавате дека повлекувањето на трупите на Обединетите нации беше поради тоа што ние ја признавме, го признавме Тајван, а Кина се налути и поради тоа како членка на Советот за безбедност гласаше за повлекување на тие трупи. Во тој момент веќе беше етаблирана Република Македонија, безбедноста не беше така загрозена како во почетокот кога Умпредеп дојде, и а безбедноста е една од главните работи за зачувување на суверенитетот на една држава, вклучително и во овој случај на нашата држава. Што друго се постигна за овие 20 години? Веде, ако човек размислува и поединечно што се постигна, самото наше членство во Обединетите нации ни даде можност да бидеме присутни во центарот на светската политика во Њујорк. Потоа, да ве подсетам дека и председател на Генералното собрание на Обединетите нации беше човек од Република Македонија. Понатаму, сите конвенции што се од Обединетите нации можевме да ги подпишеме и да постапуваме како секоја друга суверена независна држава. Вклучително и сите други активности што Обединетите нации ги организираат, впрочем, да споменам, денес е денот на меѓународниот ден на мирот, како една од акциите на Обединетите нации за зачувување на мирот во светот. И тоа беше се во овој видео избор во кој ви го презентираме светот на Македонија. Следете неповторно на slobodnaevropa.mk и наредната недела.